Почитувани граѓани, ВМРО-ДПМН и Христијан Мицковски остануваат најголемата закана по јавното здравје. Последните изјави на членот на извршниот комитет на ВМРО-ДПМН е Вело Марковски носат нов скандал. Вело Марковски на сите лекари кои препишуваат сумамет во стандардна терапија индиректно им стави на товар бројот на починати од COVID-19 вирусот. Предходно почитувани граѓани, истиот тој член на раководството на ВМРО-ДПМН ги убедуваше граѓаните дека вирусот, замислете, не бил опасен, дека нема да има есенски бран и дека маски воопшто не треба да се носат. Со тоа, Вело Марковски се обиде да го подкопа буквално целиот здравствен систем во државата. Истовремено, неговиот шеф, Христијан Мицковски, секојдневно се радува на бројот на починати од COVID-19. Како едвај да чека бројот на починати од коронавирусот да се зголемува, за навечер да објавува содржини на социјалните мрежи, каде ликува, каде што се радува на несреќата на стотици семејства низ државата. За жал, почитувани граѓани, тоа е ВМРО-ДПМН. Тоа се Мицковски, тоа е Вело Марковски. Мрачни некрофили кои се обидуваат политички да профитираат на несреќата на нашите граѓани. Свесни сме дека не им е битно здравјето на граѓаните. Напротив, се обидуваат на секој начин да го подкопаат здравствениот систем, да ја отежнат работата на здравствените работници. Наместо помош и поддршка од почетокот на пандемијата, па до денес, граѓаните од ВМРО-ДПМН и од Христијан Мицковски гледаат само обструкции, лажни вести и масовно кршење на мерките за заштита од COVID-19. Токму поради таквото однесување, Мицковски е казнет од граѓаните. Заради таквото однесување, ВМРО-ДПМН е во опозиција и со сигурност уште долго ќе остане таму.